Со пригодна манифестација во организација на Општина Тетово беше одбележан 9 мај, Денот на Европа. Основците и средношколците од тетовските училишта имаа подготвено штандови прикажувајќи одредена европска држава. Оваа година учениците од Основното училиште „Гоце Делчев“ ја претставија Холандија. По повод Националниот ден на Европската унија и победа над фашизмот, сите основни училишта од градот Тетово денеска има тука манифестација со која што сите училишта се претставија со по некоја држава од Европската унија. Нашето училиште, Основното училиште „Гоце Делчев“, се претстави со презентации од Холандија и неколку песни, изработки и некои вкусни колачи. Овие изработки ги изработуваа учениците од нашето школо со помош на нашите родители и сите бевме многу задоволни. Сите да бидеме еднакви, а различни, е пораката на една заедничка Европа, кон која се стремиме сите, изјави градоначалничката на Општина Тетово Теута Арифи. Како и секогаш и секоја година, нормално 9 мај ние го чествуваме редовно во соработка со сите училишта и други организации. Нормално е еден посебен ден, денот што за нас значи многу, денот на заедничка Европа, што мислам дека како дух ни е потребен на сите. Од оваа програма можевме да видиме колку фактички можеме заедно и така да на сите им честитам овој ден и нормално барам сите европски да работиме за да станеме што побрзо дел од заедничка Европа. На овој ден во 1950 година Роберт Шуман го презентираше предлогот за создавање на организирана Европа, како опција за одржување на мирот на разурнатиот и поделен континент. Предлогот, познат како Шуманова декларација, се смета за почеток на формирањето на она што денеска го знаеме како Европска унија. Денот на Европа се користи како добра можност за да се организираат активности и свечености, што уште повеќе ќе ја приближат Европа до граѓаните на континентот и кои ќе придонесат за дополнително меѓусебно приближување на народите во Унијата.